Анкети на Радио Илинден Мелбурн. Што мисли македонскиот народ за идејата Пловен Вардар заедно со Дунав? Ова е денешното прашање на репортерот на Радио Илинден Мелбурн. Српските власти нема да се откажат од Пловен Дунав Морава Вардар. Проект тежок 17 милиарди долари. Каде сме ние во приказнава? Идејава по десетина години повторно се враќа во живот. Знае ли народот за што станува збор и дали верува во такво нешто? Значи, мене ми се допаѓа, ама не сум стручна да кажам дали е тоа изводливо и дали може да се направи. Тоа треба стручни лица да кажат. Па може, веќе се пронајдеме никада. Не знам, лично мислам, искрено не сум запознаена со овој проект. Никада, затоа што кај нас, зашто света река не се користи и апсолутно нема никаков капацитет. Гледам, бродови сега прават таму. Србите се заинтересирани, мислам дека ќе настојуваат, ама ја не знам Вардар како ќе биде пловен. Скопје 2014 ќе треба да се сруши. Пред избори се ветуваат и кули, и бродови, а богами и вселенски летала. Кај нас пак се пловни реки, гасни централи, ветерни турбини и што ли уште не. Но, ајде да го видиме и ово чудо. Ќе го биде или не? Ние сме тука и за пловење, и за пешки одење. Со што ли уште политичката елита ќе се обиде да не импресионира? Стварно страшно.